не издржаа и го испоганија и најголемиот христијански празник. Па на ден Велигден, новата марионета зборува за ѓаволи. Ѓаволите ќе си дојделе по своето. Ама барем за ова е во право. Ѓаволите си дојдоа по своето. Си дојдоа и во 2017 и пред 10 дена и ги протераа од Охрид профитерите од режимот на ВМРО-ДПМНЕ. Охриѓани одлучија сами да решаваат за својата иднина и судбина, а не истата да ја оставаат во рацете на теледиригирани проектили и читачи на соопштенија напишани во Белата палата во Скопје. Резултатите на локалните избори во Охрид покажаа дека ова не поминува. Враќање назад нема.